На филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип се одржа предавање во организација на Турскиот културен центар Јунус Емре од Скопје пред студентите од катедрата за турски јазик и книжевност. Предавање за делата на писателот Омер Сейфетин одржа професор Фарук Тезгин од Анкара. Ова според директорот на Турскиот културен центар Јунус Емре е потврда дека се воспоставува одлична соработка со филолошкиот факултет. Yunus Emre Enstitüsü Üsküp olarak biz her 15 günde yaptığımız kütüphane sohbeti. Bu kısmı doydeni da ve posetime başlıyor fakültet. İ o strana eden profesör da se održi književni prezentaciji vo vrska so eden pisatel što se vika Ömer Seyfettin. Znači nije donesov me 20 ugledni profesor od Republika Turcija. Тоа не е врската. Во скопот на Универзитетот Гоце Делчев има катедра по турски јазик и книжевност и заради тоа соработката сакаме да продолжиме. Денес што се собравме тука, тоа е еден како еден доказ дека соработката и понатаму ќе продолжи со УГД. Посебно би сакал да им се заблагодарам на смејаната деканка и професорите професор Махму Челик, професорката Марија Леонтич и професорите што исто така се дојдени од Република Турција, а моментално предаваат на овој универзитет, професор Зеки Гюрел и професорката Назар Ана Гюрел. И посебно денес што ќе презентира професорот Фарук Гезгин. Филолошкиот факултет ќе ја поддржи соработката и ја покажува својата подготвеност за секоја соработка која е во интерес на студентите, како што е и ова, со оглед на тоа дека на факултетот има катедра по турски јазик и книжевност, изјави деканот на филолошкиот факултет професор доктор Драгана Кузмановска. Ние како филолошки факултет ќе ги поддржуваме сите соработки кои што ќе ни се најават, а оваа соработка посебно ја цениме бидејќи Турскиот културен центар Јунус Емре несебично се нуди за помош, за опремување на кабинети, за испраќање на видни професори од Анкара и пошироко, односно за подобрување на квалитетот на наставата на групата по турски јазик и книжевност. И во таа насока, еве денес, ни донесе еден почесен книжевник, кој што ќе зборува за неговиот живот и дело пред нашите студенти, со што ќе на некој начин ќе доближи неговата книжевност, неговите дела и ќе ги инспирира нашите студенти да почнат повеќе да читаат, да се продлабочат во книжевните дела на од оваа област. Директорот на Турскиот културен центар Јунус Емре додели и книги за библиотеката на филолошкиот факултет, а од страна на факултетот му беше доделена благодарница за успешната соработка.